Потребна е семејна едукација. За истото ќе зборува професор доктор Македонка Радуловиќ, таа е од Институтот за семејни студии. Наша гостинка денеска имаат настан со кој што го одбележуваат меѓународниот ден на семејството. Па ајде да започнеме со ред. Добро утро, официјално. Добро утро. Како институт за семејни студии, како вие ќе го одбележите денешниот ден со оглед на тоа дека вие во текот на годината го одбележувате секојдневно денот и тоа е дел од вашиот интерес и она што вие го работите? Да, токму така. Меѓутоа морам да напоменам дека ние сме пионири во одбележувањето на овој ден. Уште кога не беше воопшто познат во нашата земја, ние започнавме со негово одбележување уште од 2014 и од тогаш наваму редовно организираме различни настани, работилници, панел дискусии, трибини поврзани со одбележување на денот на семејството. И оваа година 11 пати поред организираме настани. Оваа година во соработка со факултетското студентско собрание имаме повеќе настани. Во текот на целиот ден ќе имаме работилница со децата од основното училиште Љубен Лапе, кои што заедно со нашите студенти ќе имаат работилница на тема "Го сакам моето семејство". Ќе изработуваат цртежи, ќе работат вежби, улоги во семејството, функции на семејството, што сакам да правам со моето семејство и така натаму. А паралелно на тоа ќе имаме и панел дискусија на тема потребата од семејна едукација во Република Северна Македонија и промоција ќе имаме исто така на студентското списание кое што нашите студенти го изработуваат секоја година и го промовираат токму на овој ден, а тоа е со содржини исто така поврзани со семејството. Повеќе чинители од општеството во Република Македонија се дел од вашата од панел дискусијата која што ќе организирате. Која е целта што сакате да ја постигнете со оваа отворена дискусија? Првично бевме иницирани да ја организираме оваа панел дискусија од една истражувачка студија која што неодамна ја спроведовме, а таа е токму на оваа тема. Потребата и важноста на семејната едукација кај младите луѓе во нашата земја. И кога ги видовме резултатите од нашите анализи, одлучивме дека оваа година на тој начин ќе го одбележиме меѓународниот ден на семејството, дека тоа ќе биде во фокусот. Целта е да го зголемиме значењето, односно свеста за значењето на семејната едукација, меѓутоа и да слушнеме различни мислења. Не знам дали ја видовте агендата, меѓутоа имаме експерти од различни области кои што зборуваат со својата стручност за да ни дадат некако различни перспективи за семејната едукација во различни области, како например здравство, социјала, наука, едукација, невладини организации и така натаму. Така што се надеваме дека ќе добиеме една целосна слика, затоа што понекогаш академските истражувања се едно, а она што се случува во пракса е друго. Така што се надеваме дека ќе добиеме една јасна слика за тоа што навистина ни се случува во реалноста, какви се мислењата на нашите стручњаци, дали е потребна едукација како што ние размислуваме и најважно дека ќе добиеме препораки како таа да биде имплементирана во нашиот процес на образование. Ќе искористам да ја споменам агендата, обемна е дискусијата, панел дискусијата потреба од семејна едукација. Вие сте модератор од Филозофскиот факултет, исто така ќе има професорка, шеф на катедрата за гинекологија и акушерство, советник во службата за надзор на стручна работа и супервизија од Заводот за социјални работи. Ги потенцирам поради тоа што се исклучително важни. Потоа социјален работник, кој што ни доаѓа од градот Скопје, исто така професорка од Васил Антевски Дрен и председател, односно председателка на едно здружение кое што е насловено "До бебе по пат на инвитро". Ги споменав овие сите, веројатно главното прашање ќе биде поставено: каква семејна едукација е потребна на семејството? Да, меѓу другото, и тоа ќе биде едно од прашањата, ние генерално имаме идеја за тоа каква семејна едукација би требало да биде воведена од меѓународните искуства, меѓутоа од оно што како истражувања сме го правеле до сега, меѓутоа ете сакаме да ги слушнеме и нивните размислувања. Во однос на тоа каква семејна едукација би требало да биде присутна, јас би рекла дека треба да биде систематска во текот на целиот процес на образование и едукација која што ќе ги опфаќа сите фази од животот на едно семејство, ќе им понуди значи содржини кои што ќе се однесуваат на различни животни периоди. Меѓу тие содржини се нели комуникација, родителски стилови, начин на воспитување, разрешување на конфликти, семено наследство,
понатаму кризни ситуации во семејството, во бракот, во животот генерално, како да препознаеме токсични врски и така натаму. Гледаме дека и од нашите истражувања гледаме дека младите луѓе се прилично заинтересирани за вакви содржини, што навистина не изненади. Речиси 80% од испитаниците сакаат да имаат содржина поврзана со брак, родителство, семејство и сметаат дека таа би била корисна. Тоа одличен ветер во грб на вашата работа. Иако генералниот впечаток е дека нели за младите луѓе перцепциите околу семејството се менуваат и дека тие генерално негативно го перцепираат на традиционално семејство, сепак тие сметаат дека би била корисна ваква едукација и најмногу би сакале да добиваат содржини поврзани со комуникација во семејството, поврзани со разрешување на конфликти, семејни кризи и партнерски односи. Така што кога ние би ја направиле таа форма на семејна едукација, веројатно би се вртала околу овие содржини. Споменавте дека едукацијата треба да биде систематска. Дали е доволна да биде само еднаш? Човекот учи додека е жив, таа максима не води нели од најраните години, па едукацијата за семејството во кои се фази од животот треба да се посетува или да се практикува? Најдобро би било, како што кажав, таа да биде во текот на целиот животен процес, затоа што ниеден човек не се раѓа опремен со знаења поврзани за тоа како да бидеме добар партнер или како да бидеме добар родител. Најдобро е нели да почне уште од најмал нозе, уште во предшколска возраст, потоа да се развива во текот на целиот училишен процес и да продолжи секако поретко за разлика од процесот на образование, меѓутоа да продолжи како предбрачна едукација, подготовка за брак, потоа едукација за млади партнери, потоа едукација и подготовка за родителство и потоа едукација за справување со различни периоди од детството. И нели потребна е едукација и на возрастните луѓе кај нас, затоа што никој не работи со таа возрастна категорија. Меѓународните искуства се различни, во некои земји таа е предвидена како неколкократни курсеви, во некои земји таа е предвидена како формален дел од процесот на образование, а во некои земји таа е оставена како дел од граѓанскиот сектор. Меѓутоа, она што покажува добри резултати е дека таа нели најпозитивен исход има доколку се спроведува систематски, односно доколку се спроведува во текот на целото образование на децата, затоа што така формираме ставови поврзани со тоа во каков брак сакаме да живееме, какво семејство сакаме да формираме, учиме како да комуницираме со партнерот, со децата, какви родители да бидеме, понатаму како да останеме, да речам, ладни и да се одвоиме од нашите деца кога тие ќе оформат свое семејство, затоа што исто во нашата земја една од причините за развод на бракот е тоа што родителите продолжуваат да се мешаат во бракот на нивните деца кога тие ќе бидат големи и кога ќе се одвојат од нив, така што има многу теми кои што би можеле да се покријат. Најголемиот предизвик на семејствата денес кој е? Има многу предизвици. Животот, меѓутоа и семејствата имаат многу повеќе предизвици за разлика од минатото. Заради динамичниот начин на живот тие, мислам дека секојдневно се зголемуваат. Главно би рекла дека се поврзани со демографските промени. Семејството станува се помало, се соочуваме со старење на населението и се повеќе стари луѓе за кои што нели треба да се грижат младите луѓе, кои што со друга страна се помалку, економска нестабилност, голем број на семејства се соочуваат нели со невработеност, со неможност да ги задоволат своите финансиски потреби. Рамнотежата помеѓу работата и семејството останува и за мене е еден од најголемите предизвици на современите семејства. Исто. И веројатно за жените уште поголем предизвици околу родителството. Денеска имаме многу родителски стилови, збунети сме околу тоа како треба да ги воспитуваме децата, како да балансираме помеѓу љубовта и границите, помеѓу блискоста и авторитетот како родители. Технологијата, употребата на технологијата, раздорот што го прави технологијата во бракот и семејството, навистина има многу. Претпоставуваме дека се тоа се и најголемите предизвици за вас како институт. За нас лично да, како институт. Предизвик ни е да ги истражуваме сите овие предизвици. Меѓутоа, можеби како институт најголемиот предизвик е тоа што ние во изминатиот период постојано моравме да се докажуваме дека сме потребни во ова општество,
дека нашето постоење е оправдано пред се. Затоа што некако кога ќе спомнете семејство имам впечаток дека сите го доживуваат како нешто застарено, како нешто конзервативно, како нешто непопуларно и непотребно. Меѓутоа еве во последниве неколку години гледаме дека се менува таа реторика и луѓето покажуваат се поголем интерес за семејството и за содржини поврзани со семејството. Кога имавме конференција пред 6 месеци, навистина бевме изненадени од интересот на луѓето од нашата земја и од странство, меѓутоа и од нашата земја колку многу интерес покажаа да дојдат, да учествуваат, да слушнат нешто ново, и практичари, и професори, и научници, меѓутоа и обични луѓе кои што сакаат да дознаат нешто повеќе за тоа што се случува во семејството. Довршете да, тоа можеби беше, да речам, повеќе предизвик во изминатиот период, додека сега главно сме фокусирани на семејната едукација и нашиот најголем предизвик во моментот е да креираме некаква форма на одржлива семејна едукација, која што ќе биде прифатена и имплементирана од власта, од институциите, Тоа сакав и да ве процесот на прашам. образование, Да. Меѓутоа и да ја јакнеме свеста за потребата, затоа што еве несвесно некако сме доведени во ситуација во која што се поголем број млади луѓе имаат празнини во знаењата поврзани со овие теми. Нашето истражување исто покажа дека тие најмалку ги добиваат информациите во училишта, поврзани со овие содржини. Најмногу од родители, од пријатели, од интернет, а најмалку од училишните клупи. Значи, најмногу случајно, а никако систематски. Најмалку систематски. А знаеме дека, например, развојот на нашето општество и создавање на здраво општество не може да биде оставено на случајност. Од секогаш било, се уште и за секогаш ќе остане семејството основна клетка на општественото човеково живење. Благодариме за учеството во нашата емисија. Настан да имате денеска пред се и нека бидат пракса вакви настани во кои што ќе имаме можност и прилика и малку и да се прошири во делот на и ние да присуствуваме. Да, секако повелете, поканете. Верувам дека секој родител сака да слушне нешто повеќе, особено од академската фела која што ја работи оваа проблематика. Така што еве интересот нека се зголемува, па нека расте и во следната година. Да, ви благодарам на поканата и еве ова нека биде порака до сите да се сетат на важноста на семејството и да го сакаат своето семејство.